Dneska ще снимаме нов трик, нови канал. Така да се извинам за вчера, што немаше видео, но днеска продолжуваме со трикови со карти. Ово 8 епизода, така да днеска снимаме нов трик. Днеска може да вадим и две видео, не се знам. Сега прво за овој трик ги мешаме картите. Како и за секој трик. Значи, основно нешто се треба да се измешат карти. Прво, сега ќе ги пресекнем ако шкаловите. Ќе ги пресекнем уште малце. Е, сега вакам. Сега гледа, че треба да пресечеш пилот на 4, на 4 дела. Пресечеш пилот на 4 дела. Добро. Добро. Добивме 4 дела, добро. Е, сега ние ќе поставиме вака, малце се видат по... Добро. Е, сега, тој не премене. Ќе вземе од овој прв дел, ќе вземе 3 карти, ќе ги ставиме доле и на секој шпил ќе вземе по една карта. Како што можете. Сега ќе вземе овој шпил, ставиме 3 карти доле, секој шпил ќе делиме по една карта. Сега ќе вземе третиот шпил и на него ќе делиме, ќе ставиме 3 карти доле, секој шпил ќе делиме по една карта. И ако вземе последниот шпил, даваме 3 карти доле на секој шпил делиме по една карта. Е сега. Сега, само ќе направим малку мага и ќе го отвориме сите тука имаме 4 джантри. Така, сакате да го дознаете како се прави овој трик, останете во продолжение на ова видео. Значи, еве сме во објаснувањето. Значи, за овој трик прво треба да изберете било кој 4 исти карти, например, можете попови, 4 кеца, било што. Ја избрав джандари, и ќе тај ми се најдобри за овој трик. Ќе изберете 4 джандари и ќе седите на врв. Зашто треба да пазите? Треба да пазите нив да ги контролирате цел време на врвот. Значи, кога ќе ги мешате, да пазите не ги измешате. Како ќе напечат? Значи, кога ги мешате картите, ќе делите вака, например. Та, и кога ќе дојдете дом, например, до тука негде, до овој шпил, само ќе го ставите горе. Значи не ги мешате понатаму, не ги мешате. Треба да пазите само во и го вратите. Тоа ќе изгледа природно, видите кога ќе правите брзо, изгледа природно, нека ги мешате картите. Ето. Или пак можете исто вака да ги измешате, тап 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 тап, ќе дојдете до едно куче, го ставате горе и само ги спојувате. Е, така. Тоа треба да завршите. Кога ќе завршите тоа, се завршиле голема работа. И сега, само дајте 4 купчиња. Значи тука се купчиња тука што се 4 так джандари. Дајте 3, 4 купчиња. Сега ќе вземете првото купче. И од него ќе ставите 3 карти доле на секој шпил дајте по една карта. Значи фактички врш значи иде една карта. Сега делите се таков вториот шпил. Тап, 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 тап. Сега на джандарот е 2 карти. И сега идеме тука. Тап, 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 тап. И сега на джандарот е 3 карти. Сега тие 3 небитни карти што се стави на овие тука шпилови, фактички ве ги префарувате доле, на секој шпил делите по една карта. Значи така и само ги откривате, тука имам 4 джанри. Се надам дека ви се допадна овој трик, ова беше еден лесен трик, така да и беше доста брз трик, така да сакам да снимам и објаснување за овој трик, така да ќе снимам уште епизоди кај што ќе имам вако објаснување, и трик во еден епизод, така ако ви се допадна ставите лайк, ако не дислайк и се гледаме во еден за видео. Чао!